Почитувани претставници на медиумите, почитувани Ѓорче Петровци, денеска се наоѓаме во селото Кучково на локалитетот Крст, од каде што отпочнуваме со реализација на еден капитален проект, а тоа е изведба на апартен уредување на локалитетот Крст, прва фаза еко училница, проект кој што е финансиран со поддршка преку МСИП 2 програмата од страна на Светската банка, со грант средства во висина од приближно негде околу 4 милиони 200 илјади денари, проект преку кој што во многу ќе се поддржат содржините на овој локалитет. Овој локалитет ќе стане поатрактивен и во секако ќе придонесе за зголемен локален развој, што е и самата цел на проектот. Со самиот проект ќе се изведат повеќе елементи, повеќе содржини на овој простор. Во овој дел ќе бидат опфатени околу 5,5 илјади метри квадратни, кои што ќе се уредат партерно, ќе биде изведен нов амфитеатар кој ќе претставува во еден дел простор каде што во иднина ќе може да се извршуваат настава во природа, посета на дечиња и различни други активности во делот на едукацијата на децата и за други активности. Дополнително ќе бидат изведени околу 1700 метри квадратни хортикултурно уредување, ќе бидат изведени над 2000 метри квадратни пешачки патеки, пристапни патеки со пристапни рампи за лица со попреченост. Со самиот проект предвидено и да се постават пет мобилни тоалети, од кои што еден за лица со попреченост, за да овозможиме подеднаков пристап за сите, со што верувам дека овој дел од Кучково ќе стане поатрактивен, ќе стане попосетен, а со тоа ќе се создаде можност и за дополнителен локален економски развој на населението кое што гравитира во овој дел на Ѓорче Петров. Благодарам.